А еве прашање до моите колеги градоначалници и кандидатот за Скопје. Еве нека искочи, нека каже веднаш како ќе го реши проблемот со ѓубрето во град Скопје, со неработењето на паркови зеленила и на комунална хигиена. Како ќе го реши проблемот? Нека се Треба, слушаме, треба да го смениме законот. Парите граѓаните ќе ги уплаќаат на општината за подигање на смет и за одржување на зеленило. Парите кои ќе дојдат во општината, јас ќе си ставам вага во Карпош, и ти бе баче од комунална хигиена, ќе си дојдеш со камиончето тука, ќе ти измерам толку, денеска собрал ѓубре, толку, за 30 дена колку си собрал, толку, толку пута толку, еве ти пари, а си немал плата да земаш, твој проблем. 1300 плаќаш луѓе, твој проблем. 72 не идат на работа, а зимаат плата, твој проблем. Можеш да го собираш ѓубрето, дојдеш два пати дневно, не можеш. И друга компанија ќе внесам. Овој што треба да ја коси тревата, нема се молиме, колку трева имаше косено од квадрати, ако не косиш нема плата, ќе ти останат работниците без плата, твој проблем. Го решаваме со еден потез, само закон, колку ѓубре си собрал од општина Карпош, у тони, толку пари. Не си собрал, нема пари. Ама немале работниците плата, зема, твој проблем, ти си требал да обезбедиш. И чао, завршен работа. Го решаваме со еден потез целиот град. Приказните, ќе дојде овој, ќе ги среди јавно, нема шанси, не функционира тоа. Не функционира. И гледаме дека не ја бива.